Антикорупцискиот тим на Социјалдемократскиот сојуз денеска повторно разоткриваат наводни мрежи во енергетиката, чиј главен протагонист е Душан Адамовиќ. ВМРО-ДПМНЕ низ соопштение реагираа дека социјалдемократите немаат кредибилитет да зборуваат за енергетиката по случувањата во РЕК Битола. Ќе почнеме онаму каде што застанавме. Бизнис релациите на Адамовиќ, кои водат до Кипар, и офшор компанија поврзана со енергетика. А преку Кипар доаѓаме и до уште една компанија, Altaria Research Limited. Краен сопственик на Altaria Research Limited е Руднап Груп Холдинг. Кој е поврзан со Руднап Груп? Поврзана е Сања Божиновска, министерката за енергетика. Социјалдемократскиот сојуз нема никаков легитимитет да ја коментира енергетиката. Потценува докажани и стручни кадри, а во нивно време директори на комбинатот беа Васко Ковачевски и Пеце Матевски. Против раководствата кои ја управувале компанијата во периодот од август 2017 до август 2024 година, поднесени се пријави до надлежните институции и веруваме дека сите до еден ќе одговараат за своите злосторства во АДСМ. И да не заборавиме, освен уништување на една од најголемите државни компании, во 7 години владеење од 2017 до 2024 година, Социјалдемократскиот сојуз не успеа да изгради ниту еден нов капацитет за производство на електрична енергија. Реагираа со писмено соопштение од ВМРО-ДПМНЕ.